Премиерот Зоран Заев по упатениот апел до републичкиот обвинител Марко Зврлевски да се поднесе оставка, вели се уште нема повратни информации од него. Мислам дека ваквите процеси треба да ги обрзуваме. Денеска е почетокот на реформите во Македонија. И навистина една од најсериозните реформи ќе биде реформата во правосудството. Наши аспирации се експертски луѓе. Зврлевски е шеф на обвинителството од 2013-та и мандатот му трае помалку од 2 години. Дали ќе го послуша премиерот и ќе се поднесе оставка, не беше достапен до одговори. Нашиот повик ќе биде пренасочен кон услугата секретарка. Освен побарање на самиот Зврлевски, тој нема да има функцијата ако трајно ја загуби способноста за извршување. Е осуден со правосилна пресуда од најмалку 6 месеци или со кривична санкција, се вели меѓу другото во Законот за јавни обвинители. Владата го разрешува републичкиот обвинител по доставување предлог во собранието. До сега во земјава со промената на власта се разрешува јавниот обвинител поради нестручно и несовесно работење.